Социјал по голема едукација на земјоделците од општината, запознавање со најновите достигнувања во областа на земјоделството и земјоделската механизација, Општина Чишиново Облешево, по иницијатива на градоначалникот Коста Денличков, организираат студиско патување до Нови Сад на стотина земјоделци од општината. За оваа иницијатива градоначалникот Личков истакнува. Оваа година за прв пат општина Чишиново Облешево ќе организира тематско патување на сајмот во Нови Сад со тоа што околу 100 земјоделци ќе ги однесеме на сајмот во Нови Сад со тоа што едукативно со помош и на Министерството за земјоделие ќе има луѓе од институтот, представници од сите институции со тоа што ќе биде едукативно патување и се надевам дека земјоделците оваа година ќе бидат подобро запознаени за нивните површини како да ја обработуваат и да